Денешниот собир тука во Битола е редовен состанок на Централното собрание на нашата партија. Овие состаноци ги одржуваме на секои три месеци. Воедно сакаме да ги запознаеме нашите членови со најновите моменти што се дешаваат во јавноста. Имено овој режим е пред заминување, бидејќи бомбата наречена Вистината за Македонија до крај ја разголе власта, изнесувајќи монструозни активности и дејствија, незамислени за овој мирен народ, за овие граѓани, за оваа кревка демократија и држава што постои 25 години, на каков начин се прават планови да биде уништен својот граѓанин, ако не си со ним. Сакаме до крај да ги запознаеме нашите членови, нашите општински организации да издржат, бидејќи овој режим во заминување и верувам дека во прашање се денови, а не недели и месеци, кога Македонија ќе ја добие слободата и ќе си го врати својот демократски процес. Обединети за Македонија се згрозени од монструозното владеење на режимот на Груевски. Имено после киндапирањето на нашиот претседател, лидерот господинот Љубе Бошковски, јуни 2011 година, видовте со какви монструозни размислувања првите луѓе околу режимот Јанкуловска и Протуѓер правеа планови да бидат ликвидирани сите луѓе на господинот Бошковски, да бидат сотрени, да бидат сотрена партијата, но во тоа не успеа. Ние сме тука и после 4 години им порачувам на Протуѓер и Јанкуловска за сите ваши планови и дејствија злосторнички што ги правевте против сите граѓани во Македонија, посебно кон луѓето на Љубе Бошковски, нашиот лидер, ќе одговарате многу брзо со најобјективни судови и обвинителства, а додека власта исто тоа го знаеше дека се прават планови, го знаевме ние тоа, но денес со бомбата наречена Вистината за Македонија ќе се појде до крај, до секој чесен граѓанин на Македонија кој беше доведуван во заблуда во овие 9 години и ќе се види со како, кој се е водел Македонија во овие 9 години. Што се однесува до нас, Обединети за Македонија, ние ќе одиме до крај во една борба за враќање на демократскиот процес во Македонија.